За денес имаме нова наставна единица од делот на морфологијата, а таа е има и сум конструкции. Најпрвин ќе започнам со образложување на има конструкциите. Има конструкциите се образуваат со помошните глаголи има, нема и глаголската придавка во среден род. Например, имам учено, имав учено, сум имал учено, ке имам учено, немам учено, немал учено. Од помошните глаголи најчесто се употребуваат имам и имав и формите за среден род од глаголската придавка. Во овие форми се менува само помошниот глагол, а глаголската придавка се сведува на именувач на глаголското дејство. Конструкциите со има представуваат паралелни, односно синонимни форми на сите сложени глаголски форми. Тоа значи дека има конструкциите на некој начин се поврзуваат со останатите сложени глаголски форми. Значењата на има конструкциите се многу блиски со значењата на сложените глаголски форми кои се образуваат со помошниот глагол сум или со честичките ќе и бев. И тие често можат да се заменуваат. Например, имам гледано може да се замени со сум гледал, имав гледано може да се замени со бев гледал, и ке сум имал гледано може да се замени со ке сум гледал. Основната разлика меѓу има конструкциите и другите сложени глаголски форми е во тоа што кај има конструкциите доаѓа до израз резултатот од вршењето на дејството, а кај сложените глаголски форми повеќе се истакнува самото дејство. Овие конструкции се мошна карактеристична особеност на македонскиот јазик, а исто така се присутни и во соседните несловенски балкански јазици. Сега ќе преминам на образложување на сум конструкциите. Под сум конструкции се подразбираат форми кои се образуваат од помошниот глагол сум и глаголската придавка од преодни или од непреодни глаголи. Тоа можеме да го согледаме од примерите. Сум дојден, бев дојден, сум бил дојден, ке сум дојден, ке бев дојден, ке сум бил дојден, би бил дојден. Значењето на сум конструкциите најчесто е резултат од вршењето на дејството, кое пак произлегува од некакво предходно извршено дејство. Кај овие форми, помошниот глагол ги носи граматичките ознаки на времето, лицето и на бројот, а придавката ги носи граматичките ознаки на родот и на бројот. Понатаму ќе кажеме дека сум конструкциите и има конструкциите се употребуваат како паралелни форми со временските и начинските форми, посебно ако глаголската придавка е изведена од непреоден глагол. Например, не знам дали се дојдени. Наспроти, не знам дали дошле. Ученици треба да одговорите на неколку прашања и вежби во однос на оваа наставна единица. Првото прашање е како се образуваат има конструкциите. Второто прашање е која е основната разлика помеѓу има конструкциите и другите сложени глаголски форми. Третото прашање е како се образуваат сум конструкциите. Четвртата вежба е кои сложени глаголски форми со сум им соодветствуваат на конструкциите од има во следниве примери. Примерите се следни. Кој знае колку лошо го има удрено студот, си мислам. Може право в срце го има удрено. Па таа ниту има родено, ниту има доено, ниту има повиено, ниту пелени фатено, камо да испере, да мие, да чешла.
сите се имаа фатено за рамо и ја имаа исполнето целата ширина на улицата. И петтата вежба е да кажете одговор на следново прашање врз основа на примерите. Во кои од наведените глаголски форми повеќе доаѓа до израз резултатот од некое дејство, отколку самото дејство. Сум напишал, имам напишано, бев напишал, имав напишано, сум имал напишано, ке напишам, ке имам напишано, не сум пораснал, не сум пораснат, беше насмеан, се смееше, се вратив, вратен сум.